Srdečen aplauz za minister od Filipče. Srdečen aplauz za minister od Filipče. Na koga beti govno? Дедо ми имаше обичај да раскажува за Втората светска војна, а некако најдрага и најпоучна приказна која ја раскажуваше по стотина пати му беше онаа за забарот Сретко. Сретко не бил забар, повеќе ајван доктор, ама некаде пред војната се прочил повадењето заби со клештата што му ја донел некој од Белград, како и поновиот семоќен лек што се шприцал во задникот и кој помагал при полни болести, црвен ветер, грозница и туберкулоза. Но и ја намалувал смртноста од инфекцији за цели 90%. Малиот бел прав бил наречен пеницилин. Сретко го шверцувал од Софија и го давал по некој своји находеније на сите кои имале зорт, нели по скопски кажанова. Некогаш наплатил, некогаш не, но дошла војната и многу луѓе немале можност да појдат на лекар, па Сретко бил единственото решение во градот. И бугарите како власт почнале да доаѓаат кај него. Но гледајки го зголемениот зорт кај граѓаните, Сретко почнал да ги молзе, да ги цица нивните пари. За секоја преврска мала интервенција почнал за една инекција пеницилин да наплаќа 10 кратно повеќе, богатејки се на маката на луѓето, нели? Станал арогантен и безобразен, барал да му се плати однапред, независно што многу луѓе починале од искрвавување по неговите стручни интервенции. Бугарите за ова му гледале низ прсти, затоа што нив нели ги лечел бесплатно, дури на еден буен од Пловдив и пари му дал за да му фати врски кај генералот на армијата кој бил познат по тоа дека земал по еден лев на секој лев поминат низ раце на македонските трговци. Еден лев за него, еден за генералот, ова нешто ви звучи нели и познато од нашата денешнина, но да се вратам на приказната. Сретко аздисал и тоа така трајало до 1943 година кога бугариве попиле кроше од нашиве партизани, но Сретко се снашол и со германците, иако со нив малку потешко му одело, бидејќи кај нив отсекогаш владееле некои нели германски правила. Арно, ама завршила војната и Сретко бил среќен како воен профитер, многу луѓе отишле јабана, но тој немал никаква одговорност. Па војна е мајката, во нарна состојба секој се снаоѓа како знае и уме. Ама не било баш така. Новата власт, овие партизани веко дошле не цицале весла. Откако го заробиле бугарскиот генерал познат по едно левче за уджепчи и го обесиле на првата воднјанска цреша, неколку граѓани од Скопје го посочиле Цветко дека во војната се збогатил ко приватна болница сега во 2020 година. Сретко ко Сретко, пробал да ги лечи и партизаните од сифилис, пробал да даде нели овој половина од се што имал, пробал се и се што, ама ретко кој партизан имал сифилис, а мито не се земало, а за се и се што добил квалификација воен профитер и бил обесен до генералот на црешата со одземање на целиот стекнат имот. Така кажуваше дедо ми. А дедо ми, да ви кажам, беше за верување. Имаше 10 ордени тамо за храброст и народни заслуги и велеше: «Онаа власт која ќе овозможи докторите, болниците или тие што се задолжени да помагаат на луѓето во вонредна состојба, војна, поплава, епидемија, да се збогатат на маката на тие луѓе, додека тие луѓе умираат, треба заедно со сите други војни профетери да завршат пред стрелачки вод за само еден изгубен живот. Еден живот е важен», велеше дедо ми, «само еден и за него треба да бидат казнети». Приватните болници во оваа наша вукојебина изгледа дека профитирале за време на пандемијата со ковид преку 100 милиони евра. Не примаа болни без аконтација 12.000 евра, а умреа 6.000 луѓе досега. Поголем дел од времето беше прогласена вонредна состојба. Излажаа дека ќе отстапат Мала Богородица за лечење на државното здравство, ама ништо од тоа, со нив профитираа и лабораториите за проверка и тестови на COVID-19, која секаден из Европа беше бесплатна и се делеше на народот. Државата се ова го возможи. Народот собираше пари со SMS пораки и бевме сведоци на многу агонии и смрт преку социјалните мрежи. Многу другари и пријатели ни отидоа. Некој треба да одговара за ова еден ден и да помине исто како оној Сретко од приказната. А ако може Порше, Фейсбук, Елон Маск да ги плаќаат своите милионски казни на државите кога ќе се огрешат од законот, може и приватните здравствени институции истото да го прават. Во 2020 не правеа профит. Повеќе тоа беше данок во животи и данок во крв.
Така е по сите меѓународни конвенции. Само се чека сега некој друг да повлече некаков потек во врска со ова. Да повлече потек некогаш, било кога, еден ден, некој со срце на партизан. Срдечен аплауз за министерот Филипчев.